ни за слабости и нерегуларности констатирал предходниот состав на Антикорупцијската комисија за набавка на службени возила во 2021 година. Во документот до кој стаса ТВ24 се наведува дека владата им доставила само едноставна пресметка на финансиските импликации за сценаријата финансиски и оперативен лизинг, без да биде прецизирана пресметката на економска оправданост доколку возилата бидат купени и потоа останат во собственост на државата. И за антикорупционерите е несватливо како може да биде исплатливо набавка на 45 службени возила да чини 1,8 милиони евра и потоа по 3 години истите да бидат вратени. Постојат изразени недостатоци во процесот на планирање на примената на оперативниот лизинг како опција, пред се отсутство на обсежната анализа на аспектите на нејзината економска оправданост, потоа отсутство на процедури или соодветни подзаконски акти со кои се регулира обврската за соодветно планирање на потребата од возила со конкретни карактеристики и прецизна намена од страна на службата, која планирањето треба да го спроведува, со детален осврт кон сите финансиски, безбедносни, еколошки и други аспекти. Цела недела владата не доставува подобоци до ТВ24 за тоа колку од наловените луксузни службени возила наменети за функционерите во 3-годишниот период додека биле на оперативен лизинг се расипале и биле сервисирани. Според властите, главната причина зошто не се купуваат возилата е токму поради тоа што евентуалните трошоци за поправка на возилата паѓаат на грбот на компанијата откаде се набавуваат, а не на државата. Од Илинденска број 2, денеска добивме податоци само за кои редовни трошоци кои ги имаат возилата, државата успева да заштеди. Во текот на цело време трајање на договорот за оперативен лизинг, како што се намирувањето на трошоците за каско осигурувањето, автоодговорноста, трошоците за регистрација, пробните регистарски таблички, сервисирањето, промената на зимски и летни пневматици со складирање, како и набавка на пневматици, трошоците за обработката на документацијата за лизингот, техничкиот преглед на моторните возила, преносот на дефектни возила до овластен сервис, како и трошоците за обезбедување на зелен картон и други трошоци, и сите тие трошоци ги намирува давателот на лизинг. Во договорите за оперативен лизинг стои дека во текот на 3 години, за колку се земаат автомобилите, тие треба да поминат најмногу 120.000 километри. За секој поминат километар ќе треба да се доплати, доколку таа километража била надмината. За експертите нејасно е зошто функционерите не сакаат да се возат во возила постари од 3 години, а станува збор за автомобили кои што се луксузни и со сигурност нив можат да ги возат уште најмалку 10 до 15 години. Во однос на оперативниот лизинг, експертите велат дека тоа е пракса кога се најмуваат возила за такси компании, за дистрибутерски компании или дејности поврзани со тоа што возилото се употребува 24 часа на ден во 3 смени страна неколку возачи. Тоа во случајот на владата не е така. Ваквиот оперативен лизинг досега е пракса на владите од 2012 година. Пресметката вели дека досега се потрошени нешто над 6 милиони евра за изнајмување на службени возила, а ниту еден од тие автомобили не е останал во собственост на државата. Инаку, математиката вели дека парите со кои се плаќа едно возило на оперативен лизинг е речиси идентично со сумата која би требало да се потроши за да се купи истото возило.